Свеченост по повод одбележување на 9 мај, денот на победата над фашизмот и денот на Европа. Со тоа е одадена почит на жртвите од Втората светска војна во Македонија и ширум Европа и се испраќаа пораки за обединување. Кочени today on the Europe Day. Многу сум зрекна што сум денес овде на 9 мај, денот на Европа. Ние сите амбасадори на земите членки на Европската унија сме во различни градови во Македонија да го одбележиме денот на Европа. Ние при овие посети зборуваме со помладата генерација, ние им ја промовираме Европа бидејќи 9 мај е наш роденденот на Европската унија и го користиме за да ги промовираме европските вредности, да им кажеме на младата генерација што значи за нас Европа, нашиот дом и кои се вредностите што ние ги имаме и да ги потикнеме и нивте истите вредности. Почестена сум што сум денес овде во Кочани. Мене ми е прв пат во посета на вашиот град и многу ми се допаѓа. Денот на Европа е многу значаен ден за нас. Кој што го славиме на светско ниво, секаде да ја промовираме европската идеја. Се радувам што има толку многу присутни, што има толку присутни од помладата генерација и се надевам дека сите заедно ќе уживаме во прославата денес. Градоначалникот Димитровски пред присутните изрази благодарност за бизнис соработката со Кралството Холандија. Посебно ми е чест што ние, како Општина Кочани, имаме една конкретна економска соработка со фирма од Кралството Холандија, тоа е фирмата Антура, која што ќе овозможи да се надмине еден од горливите проблеми во Општината, тоа е вработувањето, односно нивната инвестиција во Општината Кочани. Денот на Европа е воспоставен како ден на сеќавање на декларацијата на францускиот министер за надворешни работи Роберт Шуман во 1950 година, што се смета за прв важен чекор во настанувањето на Европската унија. За забавната програма се погрижи хорот на основното училиште Никола Карев и ансамблот на средното Лјупчо Сантов, како и локални поп групи.